Како ги коментирате најавите за формирање коалиција ВМРО-ДПМНЕ со Алијанса на Албанците и предлогот за формирање на експертска влада? Знаете, би рекла дека е навистина политички аматеризам, кога во ситуација на потреба од сите капацитети да се во функција на борба против сериозна пандемија со која што се соочува целиот свет, и кога е потребна крајна сериозност, да се изјавува и да се бара нешто што би рекла дека е неодговорност, но тоа всушност е одговорност на Мицковски, бидејќи само тој може да биде толку несериозен. Бара предвремени избори, а бега од предвремените избори во Штип. И ваквите изјави на Мицковски всушност не доликуваат ниту на политичка дебата и веќе нема никакво ниво, ниту би рекла здрава логика да се дискутира за било каков предлог, кој што најчесто не обстојува ниту во текот на 24 часа. И всушност, ова може да се каже дека е само уште едно блефирање и наместо тоа Мицковски треба да одговори што им кажал на Африм Гаши и Зијадин Села. Дали ќе го поништуваат договорот од Преспа? Дали тоа им го кажал? Им даде ли алтернативи за членството во НАТО? Дали им предложи идеолошко обединување да го најдат во одбивањето да се даде поддршка на Законот за јазици? Му раскажа ли на Села што бараше на 27 април во Собранието? Тоа се тие прашања кои што мислам дека најпрво треба да ги продискутира со Африм Гаши и со Зијадин Села. Ви благодарам.